Православните христијани денес го празнуваат големиот празник Успение на Пресвета Богородица, во народот познат и како Голема Богородица. Празникот се слави на 15-тиот ден од месец август според стариот календар, односно на 28-иот според новиот календар. Нему му претходи двонеделен Богородичен или Преображенски пост. Овој празник го слави Успението, Воскресението и прославувањето на Пресвета Богородица и нејзиното преселување во Царството Божјо, во полнотата на нејзиното духовно и телесно постоење. Христијаните веруваат дека како и Исус, и Богородица по смртта воскреснала и заминала на небото, како со душата, така и со телото. Оттаму и називот Успение, што значи искачување. Според црковното предание, Богородица го завршува својот живот тивко и мирно, без никакви болести и страдања, и по смртта на нејзиниот син Господ Исус Христос, таа честопати се молела заедно со апостолите Господ Бог да ја земе нејзината душа и да ја пресели на небото. Доживеела длабока старост. Празникот Успение на Пресвета Богородица е еден од 12-тите најголеми христијански празници, посветен на денот кога таа се преселила на небото. Богородица се смета за заштитник на сите христијани и на градот Скопје. Традиционално, масовен црковно-народен собир се одржува во манастирот во Долна Матка. Во манастирот во Матка, освен вечерна литургија, духовна академија, полноќно бдеење, ќе има и културно-забавна програма. Претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, по повод големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица, упати честитка до поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан и до сите верници од православна вероисповед. Дозволете ми вам лично, на сите верници од православна вероисповест, на членовите на Светиот архиерејски синод, на преподобното свештенство и монаштво, да упатам искрени честитки по повод големиот христијански празник, Успение на Пресвета Богородица, и да ви посакам во добро здравје, радост и среќа да ги поминете празничните денови. Пишува Иванов во честитката. Честитка пристигна и од претседателот на Собранието на Република Македонија. Дозволете ми од свое лично име и од името на пратениците во Собранието на Република Македонија, вам лично, на членовите на Светиот архиерејски синод, на монаштвото и свештенството, на сите православни верници на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Република Македонија, да ви го честитам големиот христијански празник, Успение на Пресвета Богородица. Пишува Џафери во честитката. Традиционална крводарителска акција по 15-ти пат ќе се одржи денеска во Скопје по повод празникот Голема Богородица. Крводарителската акција е во организација на Општинската организација на Црвен крст Центар во соработка со Институтот за трансфузиона медицина, а ќе се одржи во Дом на АРМ.